Почитувани граѓани и жители на општина Центар. Досега многу згради и објекти во Скопје оваа влада ги накити со барокна облека од гипс. Сега тоа сакаат да го сторат со ГТЦ, кој е реално силно и важно обележје за градот Скопје. Но доколку не ги спречиме во овие налудничави желби и идеи за барок стил, кој не е одраз на нашето минато, утре ќе може да донесат одлуки и за тоа како да изгледа внатрешноста на нашиот дом. Ние од ПЕП 21 се сомневаме дека парите наменети за прескапиот гипс, кој треба да го уништи ГТЦ, во суштина, како и досега, само треба да гипсира, односно зацкрие богатење на некој владин функционер на штета на нас граѓаните. Затоа бараме оваа нелегитимна и срамна влада, видно од содржините на досега објавените телефонски разговори на нивните функционери, да престане да ја нанесува штета на Република Македонија и граѓаните, на нејзините неистомисленици и да престане да троши пари на работи кои носат профит и богатство само за нејзини поединци. Затоа во недела, на 26.4.2015 година, излезете на референдум и гласајте за ГТЦ. Го сакаме ГТЦ ваков каков што е сега, бидејќи само ваков ќе остане да сведочи за убавите мигови кои секој од вас ги имал додека шетал, купувал или пиел кафе во неговите локали и дуќани. Верувам дека и членовите на ВМРО-ДПМНЕ од општина Центар во недела ќе излезат и ќе гласаат за ГТЦ, бидејќи им стана јасно дека вистинските приоритети на оваа нивна влада се само личните интереси и желби за богатење на функционерите и ништо повеќе. Членовите на ПЕП 21 од општина Центар и сите оние кои не поддржуваат се изјаснија дека во недела ќе излезат на референдум и ќе гласаат за тоа градскиот трговски центар да остане ваков каков што е сега. Не сакаат да стане кич од гипсена фасада, туку напротив, сакаат ГТЦ и Скопје да дишат, да се чувствуваат слободно и да го чуваат споменот од она што навистина било и постоело, а е дело на врвни и големи архитекти.